700 000 жители на Република Македонија се пушачи. Преведено на јазикот на бројките, секој од нив годишно троши 5,5 кг тутун или на државно ниво тоа се 11 тони цигари. Според статистичките податоци на Светската здравствена организација, една испушена цигара го скратува животот за 12 минути. Иако се свесни за големите ризици по собственото здравје, пушачите продолжуваат својата многу лоша навика. Велат дека помалку таа им представува задоволство, но најчесто посегнуваат по тутуно заради, како што велат, издувниот вентил од секојдневните проблеми. Сепак се едногласни во пораките до младите дека пушењето е многу штетно по здравјето. Не сме доволно свесни, али знаеме дека има луѓе што имат проблеми околу пушењето, и јас исто имам проблеми, али се мислиме дека нема кај нас да дојде проблемот. Сигурно е штетно, ама ете, затоа и ја пушам многу малку. Сте пробале да ги откажете некогаш цигарите? Сме пробале, ама пак ги почнавме. Според лекарите, последиците од пушењето се рак на билите дробови, рак на грлото и уралната празнина, срцевите болести, болестите на мозокот, болестите на крвните садови и многу други. Пасивното пушење пак ја зголемува опасноста од рак на билите дробови кај непушачите, како и опасноста од синдромот на ненадејна смрт кај бебињата. Оваа година Светскиот ден за борба против пушењето се одбележува под мотото за стоп за недозволената трговија со тутунски производи, бидејќи тоа е глобален проблем и за здравјето, легислативата и за економијата. Само треба цврста волја и ништо друго. Оние што вика дека не може да ги остават, нека ми простат, лажат, ми се чини. Само цврста волја и упорен човек. Јас имам 25 години, така да никош немам пробано цигара, спортист сум и штетно е како и да е. Светскиот ден за борба против пушењето се одбележува од 1987 година. Во светот се регистрирани 1,1 милиарда пушачи, од кои 200 милиони се жени. Годишно умираат 6 милиони, од кои 600 000 се пасивни пушачи.